Здраво севкупно, повторно зборувам со уште еден предмет, а тоа е латинска епиграфика и нумизматика, предмет кој кога јас бев на втор циклус на студии, тој беше само за магистрантите од историја кои се занимаваат со проучување на стар век антика и среден век медиевистика, како и за магистрантите кои се на катедрите од класични студии, историја на уметност, археологија. Имено овој предмет, латинска епиграфика и нумизматика, самиот збор ни кажува, епиграфика и нумизматика спаѓаат под помошни историски науки, тоа е средновековен предмет. Латински значи римско време, антика, нумизматика пред се се однесува на монетите, на парите за античко па и средновековно време. Различни текстови, натписи, календари, јер овој предмет им помага на историчарите кои го проучуваат овој временски период да датумираат настани, ери, да пресметаат кога се случил некој настан, од кога до кога траел и слично. Предмет кој се надевам дека и на вас ќе ви се допадне. Нели, јас кажав, во секоја држава има различен систем на образование, некаде се става прв, некаде на втор, некаде на трет циклус на студии, некаде е задолжителен, некаде е изборен. Се менува и годината и семестарот во кој се студира и слично. Има и литература, пред се странска. Секој предмет има литература и во основа е странска. Јас го немав тој предмет, јас го проучувам најновиот век. Но не значи дека не ми е интересен, напротив, има доста интересни работи. Всушност нема нешто што не е интересно тука. Се надевам дека и на вас ќе ви се допадне овој предмет. До нареден пат, поздрав!